Низа награди на натпревари по математика, музичко и германски јазик освоија учениците од Кочанското основно училиште Малина Поп Иванова. Ученичката Илјана Стоилкова од девето оделение на државниот натпревар по математика го освоила второто место. Но нејзината наставничка вели дека ученичката континуирано се рангира на листите за државен натпревар од шесто оделение. На државниот натпревар математика, одржан на 11 мај оваа година, ученичката Илјана Стоилкова од девето оделение го освои второто место. Исто така, нели, сакам да напоменам дека ова не е прво освоено место за оваа ученичка, таа континуирано учествува од шесто до девето оделение, значи секој пат се пласира на државните натпревари и секој пат освојува, еве, второ, трето место. Најверојатно оваа година ќе учествува и на јуниорската математичка олимпијада, ама уште чекаме, нели, официјално известување. Имено истата ученичка Илјана учествувала и на натпревар по германски јазик. На регионалниот натпревар таа го освоила првото место, а на државниот второто. Воедно и ученичката Кристина Крстова на регионалниот натпревар учествувала и го освоила третото место. Нивната наставничка Велкова вели дека тоа за нив како училиште значи многу, но се радуваат дека и децата учат и се борат за да постигнуваат. Оваа година јас со моите ученици од девето оделение, ученичката Илјана Стоилкова и Кристина Крстова, најпрвин учествувавме на регионалниот натпревар во Штип по германски јазик, каде што постигнавме солидни резултати и обезбедивме пласман за државниот натпревар, тоест Олимпијадата по германски јазик, која што се одржа во Скопје подоцна. На регионалниот натпревар ученичките Илјана Стоилкова го освои првото место, а додека Кристина Крстова третото место, додека на државниот натпревар, значи, Илјана се здоби со втора награда и нормално постигна доста висок пласман, нели, на овој државен натпревар. Како и секоја година, така и годинава се одржал и регионален и државен натпревар за оркестри и хорски ансамбли, каде учениците од оваа училиште освоиле 99 поени и се пласирале први на ранг листата. Како и секоја година, и оваа година, значи, се одржа регионален и државен натпревар за оркестри и хорски ансамбли. Секоја година, меѓутоа оваа година, значи, Основното училиште Малина Поп Иванова на државниот натпревар го освои првото место со 99 поени. Настапувавме, беше Чикита од групата АБА на аранжман на Ѓорги Цеков. Учениците учествуваа во мешан ансамбл, значи, орхови инструменти со класични музички инструменти, гитара и синтесајзер. Директорот на училиштето посочи дека во училиштето се работи максимално. Наставничките им помагаат на учениците да се стекнат со нови знаења, а учениците ги примаат и се натпреваруваат и се надеваат дека во иднина истите ќе бидат пример за следните генерации.